Целосно е заменета подземната инсталација на улицата Широк Дол во Штип, а деновиве ќе бидат поврзани сите колективни и индивидуални живеалишта, истакна директорот на јавното претпријатие ИСАР Кире Зајков. Претходниот месец јавното претпријатие ИСАР на улицата Широк Дол изврши комплетна замена на канализационата и водоводната инфраструктура со која се врши водоснабдување на жителите кои живеат на оваа улица. До крајот на наредната недела ќе завршиме комплетно со приклучување на сите стамбени колективни згради за домување и индивидуални куќи и ќе бидат комплетно заменета примарната и секундарната водоводна линија на улицата Широк Дол. Теренот веќе се подготвува и за асфалтирање. Се очекува наредните денови и недели да се практично најпрво извади старата коцка, а потоа и да се истретира надворешниот дел со поставување на асфалтните слоеви и третирање на тротоарските површини. Целиот проект е на општина Штип со средства од Светската банка, истакна градоначалникот Иван Јорданов. Морам да истакнам дека проектот е на општина Штип, средствата се обезбедени преку програмата на Светска банка, а се предвидува нанесување на два асфалтни слоја, третирање на тротоарските површини и со тоа комплетна реконструкција на целата улица Широк Дол, поставување на сообраќајна хоризонтална и вертикална сигнализација, осветлување на улицата и конечно урбанизирање и на овој дел од населбата Автокоманда. Колку вкупно средства се обезбедени за овој проект? Вкупно средства кои што се обезбедени преку јавното претпријатие ИСАР за промена на подземната инсталација и преку Светска банка за асфалтирање и за уредување на тротоарските површини, за поставување на сообраќајна сигнализација е некаде околу 10 милиони денари.